Разочарување за тутунарите. Откупувачите најдоа мана на тутунот, па наместо во центрите, тутунот остана во кутиите пред нив. 25 влага вика има, гледа со апаратот, тутуно е сув, чисто. Чисто, роне се. Вика, не го калапи, нека се суши, вика, таму на туфките. Е, како да не го калапиш, кое време? Кога тај тутун ќе се донесе тука? Имате ли договор потпишан? Имам договор, имам. Имам договор за 4 декара, имам договор, ама не ја земат. И сега? Па сега врнам дома, што да правам? Ќе ја врнам. Некои дел од тутунот успеа да продадат, но проценката на нивната мака не ги направи среќни. Треќа и четврта класа, по прва и втора нема. Лани беше добра, по 170, 180 и плюс премија што дадоа, па добро беше. Сега е, не знам како да речеме, од турско бетер. Според проценителите, годинашниов тутун поради влажното време и маглата е со лош квалитет. Негде просек да биде негде околу 15, 150 до 160 динара од кило. Тоа е квалитет, тоа е слаб. За разлика од минатата, скоро една класа. Пола до една класа. Мислам, со 30 динара до 40 поевтин ќе биде. Ова не им оди во прилог на тутунарите, зашто со и за тутунот тие живеат цела година. А тутуно сега се знае, она, од март месец почнуваат, до октомбар месец се работа има од него. Али да речеме секој ден, не, али важно, поврзана тие работи. Во источниот регион се произведуваат околу 800 тони тутун, а леб од него јадат најмалку 2500 семејства.